Веќе две недели ја работиме кампањата за претседателски избори со полна парија. Нашите сограѓани, членовите и симпатизерите се сигурни во својата одлука за на 13 април. Повеќето го имаат направено својот избор. Одзивот што го примаме од терен е дека Ѓорѓе Иванов е за Македонија и ние како дел од тимот сме за Македонија. Во изминатиов период посетивме многу домови и семејства и поделивме отчети и програми за досега сработеното. Народот широко не прифати и покажа дека ВМРО-ДПМНЕ е партија која има довербата од граѓаните во Гостивар и партија која уште еднаш ќе извојува убедлива победа, како на претседателските, така и на парламентарните избори. Неизмерна е честа, почитувани, да се биде дел од кандидатската листа на ВМРО-ДПМНЕ и ми претставува особено чест и задоволство што јас, Сашо Ачимовски, сум дел од неа. Дел од успешните, амбициозните, креативните, од оние кои напразно не ветуваат, а ветеното секогаш го исполнуваат. Покрај мене на кандидатската листа за пратеници од Гостивар се и професор Наташа Саздовска, директорка на Градинката, доктор Зоран Нофитовски, специјалист гинеколог во општа болница, и доктор Лоран Страшевски, матичен стоматолог. Квалитетни, чесни и домачини. Секој од нив е докажан во својата професија, било да е тоа на политички или на професионален план. И тоа се луѓе кои се одликуваат со врдни резултати во својата професија. Почитувани гостиварчани, сите ние и тимот позади нас ја користиме оваа прилика јавно да ве поканиме да дојдете утре на градскиот плоштад во 17 часот и 30 минути на големиот митинг на ВМРО-ДПМНЕ, да ни ја дадете вашата поддршка и да ја слушнете нашата визија и програма за просперитетен Гостивар и просперитетна Македонија. Сосема на крајот, почитувани претставници на медиумите, имам и една порака, генерално до сите учесници на овие избори. Сите заедно да обработиме една фер и демократска кампања и на 13 и 27 април да гласаме без притисоци и уцени, да го дадеме гласот за својот избор и на крај да слави подобриот и поуспешниот. Бидејќи денот на избори треба да биде празник.